Тетово се соочува со многу проблеми. Секој би рекол би почнал од загадувањето, тоа е точно еден од проблемите, ама најлошо од се што ние како генерација на млади тетовчани не знаеме меѓусебно да живееме. Нема никаков соживот тука. Поделени се кафичите, се формира банда на основа на нација и на вера. Има многу млади врски, љубовни кои се кријат. И Ромео и Јулија се уште актуелна тема. Проблемите со меѓуетничка поделеност меѓу младите ни ги потврди и поранешниот пратеник од вториот парламентарен состав на Независна Македонија, Томислав Стојановски Бомбај. Веќе неколку години нема простор за гимназиските парелки на македонски наставен јазик. Тој проблем се влече неколку години, ескалираше во минатата и на почетокот, па и сега и оваа година. Талентираниот млад режисер Ханис Багашов коренот на проблемите го лоцира во домовите на тетовчани. Тоа е последица на домашното воспитување. Ние не сме воспитани да се дружиме заедно. Тука не се вреднуваат многу индивидуалните квалитети на човекот. Секој што оди на основа на што си, кој си, по националност и по верска припадност, затоа што така човек се пронаоѓа полесно во некоја група, а најчесто тоа политичка. А барајќи ги одговорите зошто денес младите во Тетово живеат вака, естрадниот уметник Ибуш Ибраимовски, навраќајќи се во минатото, не соочи со сегашноста. Многу убав живот имавме, кажувам, мислам дека ќе имаме пак. Сето ова што се стори до денеска, што има поделба вака етничка, се е благодарение на партиите. Секое време има своји предизвици, вели поранешниот пратеник Стојановски Бомбај. Според него, во времето на вториот парламентарен состав ги имале најмногу, ама доделените улоги во собранието ги играле одговорно. Јас бев во вториот парламент кога исто се случуваа многу важни настани. Ќе го речам прво на најтрагичниот атентатот врз претседателот Кјодор Григоров. Тогаш е територијалната поделба во 1996 година. Тогаш е ТАТ, тогаш се студентските демонстрации, тогаш е времената спогодба со Грција, тогаш е промената на знамето, приватизацијата и многу работи, што значеше дека на некој начин сум се соживеал со улогата како што и треба да биде. Но досегашните парламентарци не го подобриле животот на тетовчани, уверува лидерот на Екосвест, Аријанит Џафери, гласноговорник за чист воздух во Тетово, кој прави споредба што треба да прават новите пратеници, поучени од искуството на постарите. Мислам дека новите парламентарци не треба да го прават тоа што го правиле старите. Многу е лесно, пошто само од лошо на полошо било досега, особено со животната средина. Треба да се почитува законот и уставот на Република Македонија, треба да функционира правната држава и некој треба да сноси одговорност за тоа што ни се случило досега. Не сме задоволни во Тетово во пратениците. Нашите интереси, одбрани од нас, треба нашите интереси да ги штитат. Меѓутоа, повеќе ги бранат партиските интереси, отколку интересите на граѓаните. Со сличен став е и професорката Беса Арифи од Правниот факултет при Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово, во профилирањето на представниците во законодавниот дом од минатите состави. Понекогаш кај представниците во собранието не гледаме таква, како да кажам, таква душа на борец. Гледаме само вообичаено луѓе кои што знаат да притиснат, значи, во копчето кога треба некој закон да се донесе, ама не ја гледаме таа борбеност, значи, во достигнување на некоја одредена идеја. Со нашите соговорници се обидовме да го искреираме профилот на пратеник од доверба, кој што треба да седне во собраниските клупи и да се избори за уставно загарантираните права на граѓаните. Мислам дека многу важна карактеристика е да знае да си подели меѓу интересите на политичкиот субјект кој што тој го представува и интересите на граѓаните кои што тие ги представуваат. Бидејќи понекогаш гледаме жртвување токму на тие граѓански интереси заради некои политички цели. Но како да се стигне до таков профил на народен избраник? Поранешниот пратеник Стојановски Бомбај и професорката Арифи проблемот го посочуваат во изборниот модел. Со една пропорционална листа отворена, тогаш граѓаните
за кандидатот кој што е нивни, од средината од која што се, ќе го испорсираат и тој ќе си помине во парламентот, нема да биде тоа директива на најтесното партиско раководство. Во изборниот процес, ако би се имало отворени листи на пратеници, тоа би било голем напредок, бидејќи тогаш граѓаните би можеле да избират индивидуа кои што мислат дека најдобро ќе ги представи нивните интереси. А совестите граѓани треба да продолжат да ги извршуваат своите должности како што тоа го правам јас, без големи очекувања, вели Ханис, и да се прави тивок притисок на политичарите да бидат одговорни. Како средношколец и како млад уметник кој се занимава со филм, не мислам дека филмот и уметноста може нешто стварно конкретно да смени. Ама може да уметноста може да поттикне. Може да поттикне обичниот граѓанин да размислува со своја глава. Јас се трудам да придонесам нешто. Таквите граѓани успеа да се обединат околу проблемот со кој секојдневно се соочува Тетово. Екосвест ги поттикна на тоа. Загадениот воздух не дискриминира. Не дискриминира ни по етничка, ни по религиска, ни по политичка, ни по никаква друга база. Ние сме многу среќни што сме биле во таа можност да ги донесеме заедно и албанци, и македонци, и муслимани, и христијани, па и атеисти, и све друго, кои живеат во овој град, да се ангажираат за еден заеднички проблем. Ако ние у Тетово стигнавме да собираме некои десетици илјади граѓани низ улиците на овој град да протестираат против загадениот воздух, и тие десетици илјади беа албанци, македонци, турци, па и странци кои живеат тука, би требало како добар пример да се земе и по други теми, други било какви агенди. И она што денес е реален проблем во Тетово, може да е уникатна предност и вредност, уверува професорката Арифи. Меѓуетничката различност на оваа земја е нејзина вредност. За жал така не се воспоставува од многу од политичарите и од политичките субјекти. Особено во изминатава кампања видовме и тоа што уште се случува. Видовме една намера да се направи јаз меѓу повеќето етникуми кои што живеат во Македонија, особено меѓу најголемите, македонците и албанците. Јас би сакала да видам пратенички состав и пратеници кои што упорно ќе работат против ставањето на такви јазеви и против омразата која што се сака од неколку страни да се подигне и да се зацврстува меѓу етникумите и меѓу таквите групи. Па така воведите во разговорите и прашањата кој си, што си и каде припаѓаш, да бидат одвишок и да звучат тривијално, токму вака како што звучат сега, кога го прашавме овој надежен филмаџија. Јас сум човек, млад тинџер, кој се бави со уметност, занимава со уметност и мисли дека уметноста треба да служи на народот. Најдобриот другар ми е албанец. Најмногу соработувам со македонци. Ако веќе делиме, иако јас не сакам, мене ми е банално тоа во 2016 година да разговараме за македонци, албанци, турци и роми.